Завршните зборови во судскиот предмет за пожарот во Тетовската модуларна болница во кој загинаа 14 лица ќе бидат кажани на 10 мај. Откако денес беше одложена главната расправа поради отсутство на еден од обвинетите. Флорин Басими не дошол од здравствени причини, висока температура и треска, поради што адвокатот достави лекарска документација. Доказната постапка за случајот кој се води во основниот суд во Тетово заврши на 6 месецов, кога обвинетите одговорија на судијата дека нема да дадат исказ. Поранешните директори Флорин Басими и Артане Теми се товарат за кривично дело тешки дела против општата сигурност. Доктор Бован Вучевски за непостапување според здравствени прописи за време на епидемија, за кое обвинето и правното лице клиничка болница, заедно со предизвикување општа опасност. Граѓаните кои денес дојдоа пред судот да му дадат поддршка на доктор Бован, велат дека очекуваат ослободителна пресуда за него, зашто тој нема никаква вина. Ако сакаат да поправат процентот на доверба во судството кое моментално е најниско во државава, тогаш нека размислат за пресудата. Конечно време е веќе да се донесе ослободителна пресуда за докторов, да не доаѓа по овие судници, на него му е местото да биде со пациентите. Откако ќе се одржат завршните зборови, се очекува да биде соопштена и судската пресуда.